Карневалот е заснован на една стара традиција на касапскиот еснав, кој што овај празник Проштени поклади го сметат за свој еснавски празник и според стариот обичај се маскираат во сурови кожи. На лицата носат сурати кои што се украсени со разни пулејки, заби, рогови и така натаму. Врз основа на таа стара традиција, во 2001 година се направи една организирана форма што се нарече карневал. И во 2006 година влеговме во Меѓународната федерација на европски карневалски градови. Од тогаш карневалот зема се поголем замав секоја година и прераснува во една манифестација која што на градот Прилеп му донесе бренд и го стави всушност и на светската карта на посекувани туристички дестинации.